56 години постоење, денес одбележа Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево, училиште од кое низ годините наназад, со заедничкото залагање на професорите и учениците, произлезе доста квалитетен образовен кадар кој посебно ги прави горди професорите, кои над 20 години активно работат на воздигнување на воспитно-образовниот процес во Делчевската гимназија. Она што го правиме се гледа преку нашите успешни ученици, ученици кои што се веќе инспектори, да не кажам директори, успешни бизнесмени. И тоа е најголемиот успех, кога учениците ќе ги надминат професорите, а ние сме тие кои што цело време мора да ги подучуваме, за да бидат поуспешни од нас. Во рамки на настанот денес беа презентирани образовните профили, кои едните средношколци согласно реформите во образовниот процес, од следната учебна година наместо во трета, треба да го одберат во прва година гимназија. Учениците навистина имаат потреба, поблиско да се запознаат со сето тоа што го нудиме ние како училиште. Ние нудиме гимназиско образование со сите профили образовни подрачја, тука се гимназиско обштествено-хуманистичко подрачје А и Б, природно-математичко подрачје А и Б и јазично подрачје А и Б. Потоа имаме текстилна струка во трајање од 4 години, имаме хемиско-технолошка струка во трајање од 4 години и од оваа учебна година за прв пат имаме угостителско-туристичка струка во трајање од 3 години, тоа е келнер. Учениците пројавуваат интерес за таа нова струка и сметаме дека на тој начин ќе ги мотивираме да останат во нашето училиште. Средношколците кои моментно посетуваат настава се задоволни од начинот на работа и моменталните услови во гимназијата, затоа им порачуваат нивните средношколци своето образование да го продолжат во Делчево. Ученик сум во прехранбена за хемиско-прехранбената струка. Супер е. Се снаоѓаме со учениците, правиме настани, спортови имаме. Добро е, добро е кадарот, добро се предава. Има потенцијал училиштето, значи може многу да се научи, да се постигне во животот. Јас сум задоволен од ова училиште и мислам дека треба да се запишат повеќе ученици во училиште. Ово училиште наистина добро и стварно има потенцијал за многу подобро. Мислам дека нашата гимназија е добра, дека можеме овде да го продолжиме нашето образование, професорите се супер. Инаку во рамки на одбележувањето на патрониот празник на училиштето денес беше организирана и пригодна музичка програм, ликовна изложба како и спортски надпревари во фуцал и ракомет.